Сведоци сме на се побрз развој на сообраќајот и автомобилската индустрија, па токму затоа ќе ви информираме за новитетите кои се однесуваат на двата сегмента. Ке почнеме со развојот на автомобилите, а во следните емисии ќе се осврнеме на сообраќајот и средствата за превоз, бидејќи тие се креатор на културата, начинот на живење, како и наградење на личниот имидж. Почнуваме со ред. Во рубриката регулатива ќе проследите што всушност значи лизингот како можност за набавка на возило. Ќе видите како треба да се однесувате ако се најдете на место на сообраќајна незгода и како во истиот момент треба да реагирате. Ќе ви представиме една многу корисна алатка, а тоа е навигација за вашиот мобилен телефон или таблет, кој секогаш ви е на располагање, а е конектиран со системот за глобално позиционирање и ќе ви помогне да стигнете до посакуваната дестинација. Во минутите посветени на превентивата, ќе видите како може да го продолжите векот на вашиот автомобил. За прв пат ќе ви доловиме кои се новитетите во автомобилската индустрија и зошто истите се развиваат и тестираат токму на рели надпреварите. Истиот ексклузивен материјал е снимен на штотуку завршеното рели Монте Карло. Лизингот представува еден од инструментите за така наречено одложено или ануитетно купување или плаќање на подвижни ствари, каде што спаѓаат и автомобилите. И овој вид на трансакции се регулирани со Законот за лизинг кој што е донесен во 2002 година и повеќе пати до денеска е минало, меѓутоа главните обележја и суштинските елементи за ваквиот вид на купување на автомобили се содржани во овој закон. За гледачите е интересно да се напомене дека постојат два вида на лизинзи. Првиот е финансиски тип на лизинг, оној кој што е најчесто користен во нашата држава и кој што е наменет и за физички и правни лица, додека пак вториот вид на лизинг е така наречениот оперативен лизинг. Лизингот споредбено со кредитот има одредени поволности и олеснителни карактеристики кои што го прават поедноставен или полесен инструмент за купување на автомобил. Финансискиот лизинг значи ви дава право да по завршувањето на самата комплетирањето на самата отплата на автомобилот станете собственик на истиот. Ова значи дека се додека вие не ја исплатите последната рата од лизингот, немате право да бидете собственик или да го откупите автомобилот. Од формално правна точка, исплаќањето на последниот ануитет не е само по себе стекнување со право на собственост, туку собственоста врз автомобилот се пренесува со потпишување на соодветен купопродажен договор кај преднадлежен нотар помеѓу давателот на услугата на лизингот, односно собственикот на стварта и оној кој што ја користи стварта, во овој случај автомобилот. За граѓаните сигурно би било интересно прашање, односно многумина би се прашувале дали и како може да располагаат со својот автомобил додека го отплаќаат лизингот. Значи, се додека трае отплатата на лизингот, собственик на лизинг компанијата е собственик на автомобилот е самата лизинг компанија. Меѓутоа, сите други права и обврски кои што произлегуваат во врска со користењето и одржувањето на автомобилот се обврска на купувачот, односно на оној што го користи автомобилот. Тука спаѓаат и осигурувањата, тука спаѓаат и редовното одржување на автомобилот, кој што пак е и обврска превземена со самото потпишување на договорот за лизинг. Во случај додека трае отплатата, односно ануитетниот период, оној што го користи автомобилот сака да го отуѓи, тоа формално правно не може да го изведе, меѓутоа во договор и соработка со лизинг компанијата може да направи, односно да склучи договор за отстапување на лизингот со евентуално идниот корисник на автомобилот, доколку тој се сложи со условите и со ануитетите кои што се преостанати за отплата. Значи, кај финансискиот лизинг, опцијата да автомобилот преде во ваша собственост по реализација по целосната отплата на ратите е основната разлика што го разликува од оперативниот лизинг. Кај оперативниот лизинг, кој што пак е повеќе наменет за
правните лица и кои што кај нас поради карактеристиките на финансискиот пазар е помалце применет, е на некој начин само користење на автомобилот, односно наменет за сите оние кои што имаат потреба од автомобил, меѓутоа не сакаат истиот да го купуваат, туку сакаат на некој начин да го изнемуваат. Во овој случај, значи, имате одреден процент на учество, одреден процент на отплата која што треба да се реализира во одреден период и на крајот, значи, добивате остаточна вредност на автомобилот која што треба да ја доплатите доколку сакате да си го префрлите автомобилот во ваша собственост. Имате втора опција да автомобилот го вратите на лизинг компанијата или пак да го продолжите изнемувањето или користењето на автомобилот и по истекот на периодот. Во моментот ако не идете на сообраќајна несреќа, прво што треба да направите е да го обезбедите местото и да повикате брза помош. Во колку не постои навистина голема опасност дека евентуално возилото ќе се запали или евентуално ви паднало во бездна, најдобро е ништо да не правите, само да ги охрабрувате учесниците во сообраќајната несреќа и да не ги вадите без потреба. Тоа важи за тие што се учесници во сообраќајната несреќа, најдобро да се чекаат да дојдат медицинските екипи или дежурните екипи или екипите од службите за итност и дури тогаш да го напуштат возилото во колку не постои непосредна опасност по нивниот и загрозување на нивниот живот. Она што најчесто се греши е дека беспотребно се избрзува со вадење и излекување на повредените во случај на сообраќајни несреќи и при тоа наместо да се помогне може да се зголемат нивните повреди. Се што треба да направите е да ги охрабрите, при тоа не смеете да им давате нити храна, нити вода, него само да им кажете дека ќе дојде, дека сте повикали на медицинска помош и дека службите најбрзо ќе дојдат. Она што е мощно битно, да никогаш не им преаѓате од задната страна на возилото, туку секогаш од предното, тоа што да им овозможите да не ги движат посебно да не ја движат главата, за да не дојде до евентуално влошување на повредите во колку имаат повреда на вратната кичма. Друго што треба да направите е да го обезбедите местото на сообраќајната несреќа со поставување на светлосни сигнали како што е трокут или евентуално некои други ознаки. По пристигнувањето на екипата треба да се ставите во функција на помош на медицинската екипа. Никако не треба да правите паника, да ги форсирате луѓето, него едноставно да се обидете да им помогнете со тоа што ќе ги слушате нивните наредби и на тој начин најмногу ќе им помогнете на повредените и ќе им овозможите на екипите што побрзо ќе завршат работата. Иако е тешка телесна повреда, подобро да не се фаќа, затоа што со нестручноста и недоволно успешно справување со одредени повреди можете само да ја влошите ситуацијата, така да од една повреда која релативно може да се среди, ви да направите да тој човек остане инвалид за цел живот, што секако не е на никого цел. Значи, секогаш кога се јавувате на службата на брза помош, која се уште го е во бројот 194 или евентуално подоцна на 112, прво што треба да направите е да кажете дека се работи со сообраќајна несреќа, да го кажете точното место на сообраќајната несреќа, тоест адресата во колку се знаете, да го кажете во случај ако се работи за автопат правецот во кој е сообраќајната несреќа, за да ние можеме да контактираме, например, ако е Скопје Велес, да тренеме од Скопје према Велес, или ако е на патот Велес Скопје, да тренат колегите од Велес, затоа што да побрзо да пристигнат, за да не мора да вртат на некоја клучка. Исто така мощно е битно да кажете колку луѓе се повредени и ако можете да ги оцените видот на повредите. Значи, тоа се три клучни моменти кои треба да ги кажете. Да кажете дека има сообраќајна несреќа, да кажете местото на сообраќајната несреќа и бројот и видот на повредите. Значи, постои протокол за масовни несреќи.
Единствено што треба да пријавите е да пријавите на 194 или 112 и на тој начин вие го активирате протоколот за масовни несреќи и ние понатаму ги активираме сите служби и сите заедно излегуваме на терен. Она што е можно битно од луѓето кои први пристигнале на местото на несреќата е да ни дадат точна информација во колку знаат како настанала несреќата, механизмот на повредување и евентуално што е направено додека ние сме пристигнале. Значи еден извештај се до пристигнување на екипата на итната медицинска помош, а откако ќе го качиме пациентот во кола, ние врзаме кон местото на неговото конечно открижување до некоја болница или клиника секако најбрзо во согласност со неговата здравствена состојба, тоа со неговите повреди, а на местото остануваат истражните органи, полицијата и другите истражни органи, евентуално обвините остали нешто. Секогаш кога сте активно вклучени во сообраќајот, најважно е навремено, безбедно и сигурно пристигнување до саканата цел. Во современиот речник ова е дефинирано како навигација. Иако навигацијата е најстариот систем за реализација на сообраќајот уште од времето на морепловството, базирајќи се со рачно нацртани карти водени под звездите, со текот на времето тие биле прецизно нацртани и сразмерно дефинирани со структурни карактеристики на поставеност на одредена локација. Техниката и технологијата рапидно напреднува и се модифицира во електронско помагало, управувано од сателит, прво поставено во електронски уреди, па се до денешните софтверски решенија за вашиот смартфон. Иако порано ја вршеле улогата за наведување, денес тие представуваат и системи за спасување. Овој пат ќе се задржиме на корисната алатка Копилот. Представува ултрамодерна сателитска навигација за вашиот смартфон. Истата се состои во софтверско решение кое го преземате преку интернет, бирајќи кои карти ќе ви бидат од корист, аплицирајќи ги на вашиот мобилен телефон, се разбира во согласност од регионите на вашиот интерес. Инсталацијата е многу едноставна, прегледна и лесна за ракување. Откако ќе ги спуштите картите за регионот каде ќе се движите, основно е да ги знаете точните координати кои се состојат од адреса, улица и број на вашата дестинација. Предноста на ова решение е што не мора да ги знаете сите овие параметри, туку на мапата со прст точно ја прецизирате вашата цел. Откако имате наведувачка адреса која се состои од вашата целна точка, вие имате две можности за наведување. Едната е во согласност со тоа дали сакате брзо да стигнете до вашата крајна цел или можеби по најкусиот пат. Согласно вашите потреби, ракувањето е исклучително лесно со тоа што само ги следите звучните или графичките наведувања кои ви ги дава уредот. Во исто време, согласно најновите апгрейди, уредот ја следи вашата брзина на движење и ви укажува на местата кои се под видеонадзор и радарска контрола. Во таков случај, можете да го прилагодите уредот да пресметува колку километри има до вашата крајна точка или за колку време ќе стигнете дотаму. Добро кај ова софтверско решение преточено во мобилна апликација е што телефонот функционира непречено со сите негови функции. Се работи за лесно преносив систем со напојување кој секојдневно го користиме и нема потреба од носење на дополнителни уреди. Апликацијата ви дава безброј можности за наведување од тоа кога се наоѓате во одреден регион, како да дојдете до паркинг, аеродром, болница, па се до супермаркет или бензинска пумпа. Сите овие можности се од огромна корист, особено при користење во странство или при барање на точно прецизирана локација. Уредот не треба да се користи без држач или место за негова стабилна позиција, затоа што го одвлекува вниманието. Важно е да дадете точна адреса или точна локација која барате, бидејќи уредот не може да сгреши, туку вие може да направите ненамерен превид. Во светот постојат многу ресторани или локации со исто име во иста држава или регион. Вие го гледате името на локацијата, но ако не обрнете внимание на точно посочената адреса, може да бидете одведени во погрешен правец. Наша сугестија од користењето на уредот е секогаш тој да ја покажува најбрзата рута.
Досегашното искуство покажа дека разликата при пристигнување на локацијата е до 2 часа на далечина од 100 километри. Истовремено ви укажуваме дека уредот е потребно да биде под постојано напојување на батеријата за да може непречено да функционира. Во зимски услови, кога се температурите ниски и кога имаме голема влажност, а особено наутро, може да има проблеми при стартување на моторите, особено дизел моторите на земјоделски машини, градежни машини, автобуси и камиони. Во тој случај имаме средство Wurt Start Spray, кое што ќе помогне при стартувањето на моторот. Едноставно се отстранува капакот кај всисниот дел, кај филтерот за воздух, се прска 2 секунди максимум и потоа се пробува со стартување на моторот. Ќе покажеме, овдека веќе го отстранивме капакот, значи само едноставно прскаме водоводот и потоа колегата ќе ми помогне. Пробај да го стартуваш моторот. Добро. Може да го изгасиш. Изгаси го. Ако после третиот обид не сака да се стартува моторот, тогаш ќе мора да повикаме помош од автомеханичар, стручно лице кое што ќе провери дали има евентуално некој друг дефект. Уште едно средство кое ќе потпомогне во зимски и влажни услови да правилно функционира акумулаторот, односно струјата од батеријата од возилото правилно да се дистрибуира за потребните уреди во возилото, компјутерот и другите електрични уреди и инсталации. И ова е спреј кој што потпомага убав контакт на половите на акумулаторот со каблите кои што ја одведуваат струјата, воедно штити од влага, корозија и е антистатичен, одбива прашини и прљавштини. Знаеме дека без соодветна заштита на половите на акумулаторот по некое време се јавува и корозија, се јавува и онаа бела супстанца која што го намалува капацитетот на батеријата и го намалува и векот на траење на самиот акумулатор. Употребата е едноставна и пакувањето е 150 мл баш за неколку прскања. Значи по време на неколку месеци може да ги заштитиме половите на акумулаторот. Ќе прикажеме како едноставно се нанесува. Специфична плава боја, сина боја, која што и ни дава оптички да провериме по некое време дали се уште е во ред тој контакт од терминалот на акумулаторот и кабелот кој што ја одведува струјата. За било какви проблеми кај електричните инсталации, кај електроконтактите, особено во возилата, 12 волтна и 24 волтна инсталација, тука е Wurt Contact спрејот, кој што помогнува овие контакти да ги исчисти, да ги заштити, да одбие влагата и да направи убав пренос на енергијата која се пренесува. Дали се тоа автомобилските осигурувачи или некои кабел папучи, кабелски клеми, стеги. Значи, за секаков проблем со електричната инсталација, во прво време, како превентива, ни е контакт спрејот. Во моментов ќе прикажеме заштита на осигурувачите во инсталацијата. Дури ако оваа заштитна пластика е оштетена, може да навлезе вода, влага, прашина и ќе покажеме како едноставно може да се заштитат овие контакти. Слободно може да испрскате по сите нив. Функцијата му е да заштити и не може да оштети ништо. Не ја нагризува пластиката, не ги нагризува гумичките, додека сите останати штетни влијанија ќе ги отстрани, особено влагата.
Многуми на автонадпреварите ги сметаат за место каде луѓето со повеќе адреналин го ставаат својот живот на коцка во името на славата и желбата за брзо возење. Други пак се страстни љубители на овој спорт кои имаат своји омилени фаворити меѓу пилотите, а трети пак се поистоветуваат со истите. По емитувањето на светскиот бестселер Раш, многумина за прв пат ја разбраа тежината и длабочината на човековите вредности во овој спорт, каде звездите имаат многу тешка задача да одговорат на барањата на спонзорите и на своите обожаватели. Екипата на светот на сообраќајот за да вија долови покрај спортската, која е втората основна компонента на овој спорт, беше на најпознатото рели Монте Карло. Рели за кое малкумина знаат дека истото има минувано точно низ нашата држава и во 3 последователни години, далечната 1951 година, а нашите патишта биле траси на големи и светски познати имиња. Овие надпревари се една од најтешките дисциплини во автомобилскиот спорт. Таа се користи како развојно подрачје на сите произведувачи на автомобили, односно место каде во реални услови се тестираат и развиваат материјалите, решенијата, можностите и механизмите, се со цел модерните возила во сериското производство да бидат проверени за безбедно учество во сообраќајот. Нашата цел е да видите како и каде се реализира еден надпревар, а тоа се боксовите. Местата каде после секои 2 извозени брзински испити се сервисираат автомобилите, таму каде се собираат информациите од пилотот и автомобилот, каде со макотрпна работа на механичарите се применуваат веќе донесените одлуки и решенија како ќе се оди натаму. Опрема прилагодена за најбрзо ракување, методологија на работа на целиот тим развиен согласно побарувањата на сите субјекти вклучени во целиот процес. Покрај автомобилите и нивните можности на овие надпревари се развиваат и тестираат алатите со кои работат механичарите, кои пак се прецизно избалансирани и функционално прилагодени за брза работа. Може би не сте знаеле, но и облеката која пилотите, механичарите и целиот тим ја носи, подлежи на професионално тестирање. Како подршка на сето она кое сакаме да ви го доловиме, не идеа во прилог и временските услови со големи поројни дождови во одредени моменти, со сериозна закана за одржување на надпреварот, но сепак во боксовите 5 дена неуморно се работеше и се внимаваше буквално на се. Во согласно од тимовите, сите со различна концепција, различно ги имаа поставено своите места за работа. Едни буквално лежеа на водените улици, на малото кнежевство, други има и целосно затворени системи, без можност за какви било термички или останати влијанија. Ова представуваше основа и за меѓусебно крадење на методологијата, технологијата и идејните решенија. А за тоа, докаде се оди во оваа борба, во наредното издание на Светот на сообраќајот.